Kamera ide. Akcija. Eden. Neko ne vika Balkan. Neko ne vika Balkan. Nekogaš ne vika Balkan. Neko ni vika Balkan. Vidi go, ovo je mi vika Balkan. Ja sam gord na to što sam Balkan. Pa zašto da ne работам na projekt za Balkan kada sam predmet na sobstvenata si analiza? На што работиш сега? Почнувам со страст да објаснувам за тоа дека работам на проект за Балкан и веќе гледам како во главата им се врти Just another EU project. Where are you from? Just another EU project. Oh, the third world. Ќути, бар има работа. Добра. Некои не викаат Балкан. Колку пати изговорив и напишав Балкан периодов не знам, веројатно премногу. Не сакам да премолчувам и да се подчинувам на околностите во кои се зборува за мојот идентитет. Oh my god, you're so Balkan. That is such a Balkan thing to do. Yes, I am Balkan and I am one of the best Balkan people to ever Balkan on this earth. Некои не викаат Балкан. Дали го величам собствениот род и соин из моите дела, или тргувам со него за подобро да се продадам? Не си го продавај, коло Балканот, родка, родна грудка, не продавај за пари. А зашо? Некои не викаат Балкан. Не викаат за да седиме на иста маса со нив како украс, како ретка птица, фетишизирани трофеи на политичката коректност, милоста на колонизаторот. Како да ми дава сила отпорот кој го чувствувам додека седам овде и зборувам за мојот балкански идентитет, како гориво. Некои не викаат Балкан, а Балканот е тажен и валкан. Сите изгледаат како да се навредени, или лути, или гневни. Најчесто со право, да не ми се гледа гневот. Мојот гнев е невкусен. Некогаш ни викаат Балкан. Некогаш сме наши, некогаш сме нивни. Никогаш не припадјаме, некако сме многу. Гостоприемливи, секако гласни и склонни кон претерување. Моите чувства се помалку вредни. Размерот на моите реакции е предмет на прези. Може би сум примитивен, несофистициран, не знам како да ја обликувам оваа моја емоционална сложеност за да се вклопи во нивните стандарди. Некои не викаат Балкан, но велат и дека многу пиеме, многу јадеме, многу се веселиме. Животот кој го живам овде не ми дозволува да ги пречвакам моите чувства. Затоа ги голтам или може би ги давам во севда како што мали мачиња се фрлаат во река и затоа ме доживуваат како будалетинка без одности, концепт за утре и без чувство за мерка. Некои не викаат Балкан, а Балканот е крвав. Како да се стекнам со правото да одберам, како да ми се обраќаат без притоа да изгледам како да изигрувам жртва. Немој да се жалиш, тоа не е европски. Ама кога ќе се вклучи црвената сијаличка, зборувај за твоите травми од конфликтот. Конфликт. Дечки, не се конфликти, бојни се. Два. Интервјуа со камионџи. Ние беме најбучни, најгаламџи. Више околу 8-9 почне да ескалира ситуацијата. Excuse me, колега, friend, but be quiet please, because вашата музика се слуша до нама. Целиот паркинг ечи, ние не може да се забавляме. Кој сте бе вие да ми кажувате на нас? Седи ако сакаш да пиеш една ракија, ако не да те нема.
А ние не може да правиме муабет од музиката, но битно музиката ќе ечи. Народно не слушам. Кога возам, слушам музика без текст. Ми помага да се фокусирам. Ова младите се повеќе по турбофолкот, чудо право, а стари се слушаат XU. А моја генерација некако повеќе денс и хаос и така. Стимуланси? Не. Повеќе на кафе или ако си уморен, ќе си легнеш, не смееш да возиш уморен. Сум чул дека некој користел, ама не познавам лично. Работникот ти е како робот, секој газда гледа како повеќе да го искористи. Психички треба да си јак, а можеш да подклекнеш. Депресија? Само почетници ги мава депресија. А вака општо здравствени проблеми, најчесто кичма, половинова, како го викат. И хемороиди понекогаш, ама тоа постарите, ние не. Тие што почнуваат помлади да возат, побрзо го фаќаат теркот. А ако го видиш некој дека има 40 години и почнал дури сега да вози камион, тој вози без мера. Разбираш, не му е тоа позивот, не му е професијата, како да кажам. Тие ги фаќа депресија. Па да, има колеги одат. Јас не сум имал потреба. А обично си одат по легални бизнес, си има таму прописни жени, што кариера чисти проверени, си има таму установи за тие работи. Има во Шпанија доста. Хамбург е исто така познато место за разонода на шофери, Франкфурт и така. Мене таму не ми се живе. Искрено, поради сонцето најмногу. Пошто јас сакам сонце, сакам топло, сакам лето, сакам. И не би можел да се навикам да живеам овде, пошто овде кеф ми прави тоа што можам да вожам кај сакам. И успат можам во Росома да си застанам да си купам гајба праски, можам да си купам цело јагне негде ако сакам. Во Шведска кај го има тоа? Го нема? Не може. Тие што се навикнати на шоферски живот имаат носталгија по патот, не по дома. Значи, транспорт ти е најголем факултет, ама и најголем ризик. Голем риск. Викам, абе да прашам, дај еден ручек да ве частам, да не се мачам по судови. Вика, шта? Хочеш ти да ме затвориш мене, да ми дојде инспекција, да ме ба. Викам, бе, не се зајбај, само гледам да се извадам. Дај, молим те, ќе ви давам 50 евра, идете, почастете се, пишете, 70 сум мишал да не идам на суд. И он нашо ми вика, многу пари се ова дечко. Многу, 50, многу е, ми ваќа 20 евра кусур. Джандар. Годинама возио сам мана. Тај камион био ко авион. Ал данас возим надалеко, па задужи шлепера и веко. Возио сам мана, сад возим и веко. Ако будеш стопирала некад, знадеш секо. Пола тона појео саламе, мила моја, баш те брига за ме. На граници лежим по 3 дана, ти код куче уживаш, ко дама. Тура свака, Њемачка, Европа, једну пустиш, друга опет стопа. Ти слободно дигни руку секо, кад угледаш камион и веко. 3. Deadline. Шо мајка барам? Да го правам ова. Светот се распаѓа. Луѓе умираат по болници. Зошто го правам ова? Кому му е гајле за ова? Село гори, јас борувам со западњаци за мојот балкански идентитет на Zoom. Луѓе умираат по болници. Позаробени сме од обично.
каква е релацијата меѓу балканскиот идентитет и чувството на заробеност? Не знам. Не, славно, не знам. Идентитетот не е втора кожа за да можам да го соблечам кога тоа се бара од мене. А што е вистински балканско? Не знам. Дали тоа што сум од Балкан ме прави подобар од другите? Може би не подобар, ама сигурно сум поотпорен. Особено на лицемерие. Мене ми недостига убавина, затоа се стремам да ја создавам, да ја откривам. Ќути, трај, парај. Луѓе умираат по болници. Сакам да зборувам за убавина, не за крв и беда. Ќути, ке те слушнат. Убавина која може да се проголта, може би баш тоа ќе ни помогне сега. Не убавина што ќе ви залетне и ќе ве задави. Може би убавина што вас ќе ве проголта. Може би пак ќе успеам гомната во кој живеам да ги врамам во убаво, едно фино излагање со панделка и со некаква си возвишеност. Сакам убавината, мојата убавина, која знам дека е се уште возможна овде, просто да биде. А можам ли да си дозволам да одбијам барем една добра тезга? Ќути. Ќути, бар има работа. Луѓе умираат по болници. Еј, видете? Создавам, значи постојам. Ама имам отпор кон панделки, кон прилагодување на собствената смисла, цел, кон туги веќе спремни формати за тоа каков треба да биде. Може би ќе ме науча дури и што ми треба, што ме возбудува, што ми ја храни душата. Луѓе умираат по болници. Не ти глумам, Запад. Не ти глумам. Не, бе. Татко ми ги вози патлиджаните што ти ги купуваш. Мајка ми за 8000 месечно ги шие маиците што ти ги купуваш. А јас израснав дишејки го чадот од отпадот што ти го произведуваш. Не ти глумам, Запад. Окей? Okay?